Ден по изборот на техничката влада, СДСМ го обвини ВМРО-ДПМН за лицемерие и лажен патриотизам. Како што рекоа, од една страна, од партијата на Мицкоски тврда дека не го признаваат уставното име. Но кога треба да станат дел од извршната власт, тоа не им пречи. Кандидатите за министри во преодната влада од редовите на ВМРО-ДПМН немаа проблем да се подпишат и да дадат изјави како министри на Република Северна Македонија, изјавувајќи дека ќе го почитуваат Уставот и законите на Република Северна Македонија. Според лидерот на партијата Мицкоски, техничките министри и заменици не го изговориле уставното име, но од друга страна рече и дека прифаќањето да бидат министри е првиот чекор за да поразат СДСМ. Сепак на вчерашната седница тие повторува по пресетлот на собранието Тала Џафери на свечената заклетва и се подпиша како идни министри и заменици на Република Северна Македонија. Ние би биле лицемерни ако ја игнорираме оваа реалност. Но ова е првиот чекор кон тоа да ја поразиме оваа реалност. Па никаде јас не ги слушнав да кажат новата придавка, има пресконференција вчера. Од СДСМ со критики и за дополнителниот заменик министер за земјоделство Цветан Трипуновски, за кого рекоа дека е кадар на Никола Груевски, но и дека има кривична пријава за злоупотреба на службена должност и проневера на 117.000 евра. Трипуновски вели дека кривичната е реваншизам од СДСМ. Изминативе три години, карактеристика и особина на владењето на СДСМ е да фингираат кривични пријави, да оцрнуваат имиња на луѓе кои што се од опозицијата, вклучувајќи и мене. Мешањето во третата власт е нешто кое не е карактеристика на ово парламентарно мнозинство и на оваа извршна власт. Така да ги оставиме правосудните органи да ја извршуваат својата работа. Дополнителната заменичка во Министерството за администрација најави дека ќе изврши надзор над сите согласности за објавување на огласи за вработување. Во исто време, од СДСМ со критики за новиот тим на техничката министерка за труд и социјална политика Рашела Мизрахи, од каде велат дека во него има лица од претходното режимско владење на ВМРО-ДПМН.